1, 2, 3. Dobar den, gledate Poplandevni vesti na televizija 21. Da počnem. Не знам зошто, ама не ми е јасно што сакам да кажам. Ке... Ај. Не. Лепам, нема се. Любац, ке те утепам. Абе, знамето се гледа посади мене. Ме. Ти ца бе, Вланок, ма бонгати, микрофони бе, метин. Сади ги депонирам. Дојдете ома. Може деш? Да. Во Хрватска, од... Интервиста таж. Извини. Иде треба се да направиме? Дженде ми тек руга, ма... Може? Не. Për të komentuar rezultatet e para të cilat tashmë janë publikuar, partitë politike kanë nisur kush fishklen aty. Tebe të slušam, ama voditelkata, a neka kaže nešto, ne ja slušam. Dali sega se slušame? Eve, slušam, da. Odlično. И додека го кажуваш овој извештај со податоците, видов ми една табела со број. И будала. Добро беше? Чеки што да се одјавам, не ми треба одјава. Не.